Така е. Ако се сеќавате, во претходното интервју јас ветив дека после два месеци, тоест денес, дека ќе донесам титула, односно ние како клуб ќе донесеме титула во општината, и тоа е така. Прв пат историски, не само за Валандово, туку и регионот пошироко, футсал клуб Проект носи шампионски пехар од највисок ранг на натпреварување во еден колективен спорт. Статистички, како стои МКФ Проект од Јосифово, колку голови имате реализирано, кој е најдобар и на кого се должи оваа титула? Еве, и самата статистика, многу добро прашање, покажува кој треба да биде шампион. Статистички, од прво до последно коло, КМФ Проект е на прво место на табелата. Единствена непоразена екипа во првенството е Футсал клуб Проект. Екипа со најмногу постигнати голови, 149 во овие 19 кола, е КМФ Проект. Едноставно сите показатели се јасни. Единствено заслужен за станување шампион е КМФ Проект. Титулата се должи на сите кои што со нешто придонеле за да дојде до овој момент. Од вас, медиумите кои што известувате и ја запознавате јавноста, до сите фудбалери, до сите во клубот, буквално без една коцка од цел овој мозаик титулата е невозможна.